Од 1 јануари, редовните студенти од сите државни универзитети во земјава јавниот градски превоз ќе го користат бесплатно на сите линии во сите денови од неделата и во сите градови кои располагаат со јавен превоз. Оваа мерка ја соопшти премиерот Груевски на синоќешната свеченост по повод државниот празник во чест на Свети Климент Охридски. Со оваа мерка е предвидено на сите редовни студенти од државните универзитети да им се додават картички од јавното сообраќајно претпријатие Скопје и другите јавни претпријатија во градовите каде што има јавен автобуски превоз, со цел да можат бесплатно да ја користат услугата на јавните сообраќајни претпријатија. Владата, со цел да се спроведе оваа мерка, ќе исплаќа трансфери на средства кон соодветните единици на локалната самоуправа. Власта со изненадување и за средношколците. По примерот на слободниот четврток за студентите, средношколците со стартот на новата година ја добиваат средношколската среда, ден во кој можат бесплатно да користат неколку содржини. Преку овој проект, средношколска среда, секоја среда на сите средношколци ќе им се овозможи бесплатен превоз на жичарницата на водно и со железничкиот сообраќај во Република Македонија, како и бесплатни билети за театрите, музеите и кината во државата. Младите и повозрасните ги поздравија овие мерки. Велат е добро што државата и на овој начин им помага на семејствата кои имаат студенти и средношколци и воедно им ги прави достапни, можеби за повеќе мина од нив досега недостапни, културните содржини. Одлична мерка. Да, супер, супер. Одлично. Како што имаме студенти и солидни студенти, им треба тоа на студентите за такво нешто, зашто да не? Гледам младежот веќе инсистира на такво нешто и да идат и на театри и киното па го враќаат како што беше на времето. Би требало да е добро. Мислам дека е добро. Па би помогнала и тоа многу. Има деца што стварно немаат пари за мислам за да одат на факултет, а немаат за превоз, да земат слободна картичка. Мислам дека е добро тоа. Има што стварно и не ни видела, не ни го знаат театарот како изгледа. Зошто за не одел? Да, во тоа е супер. Овие мерки, вели Груевски, се дел од стотината што владата ги дизајнирала за младата популација, поголемиот дел од нив врз база на предлози кои дошле токму од неа. Мерките се со цел да ја зголемат мобилноста на младите, да го подигнат нивото на забава и да го помогнат развојот на културниот сегмент.